Денеска се одржа 79-та седница на Советот на Општина Битола, на која советниците имаа само една точка на дневен ред, а тоа беше одлуката за дополнување на одлуката за давање согласност на договорот за доделување на финансиски средства на акционерските спортски друштва од 17. јули 2020 година. Има една точка, е закажена со една точка на дневен ред, во која се однесува на промена на договорот кој го имаме како Општина Битола со фудбалскиот клуб на Пелистер, односно овозможуваме оно што досега се исплаќаше квартално, во одредени ситуации да може да не се исплаќа квартално, да може да се исплатат парите кога има потреба за фудбалскиот клуб. Има некоја имаше иницијатива од разни од највачката група Чкембари со раководството на фудбалскиот клуб и градоначалничката, имаа средба и се договорија на ваков начин да го пребродиме овој проблем. Целта е да му се помогне на фудбалскиот клуб Пелистер да ја преброди тешката ситуација во која се наоѓа велат од СДСМ. Денешната седница на Совет е свикана со една цел, а тоа е да дадеме дополнителни 2 милиони денари на фудбалскиот клуб Пелистер со цел да им помогне во оваа специфична ситуација која што се наоѓа. Значи, Општина Битола со договорот кој има со акционерското друштво кое моментално го менаджира фудбалскиот клуб е обврзана да плати квартално во секој квартал од годината по 2 милиони денари, односно 8 милиони денари. Финансиските средства кои се предвидени за исплата во последниот квартал, ние со оваа одлука денес го изменуваме членот кој постои во договорот за предвремена исплата на истите, се со цел да му помогне на фудбалскиот клуб. Морам да кажам да нека од претходните седници со ребалансот на буџетот кој го носевме дадовме дополнителни 2 милиони денари, значи да претизираме да појаснам за битолската јавност, значи со програмата за спорт за 2021 година. Беа предвидени 8 милиони денари да се исплатат на фудбалскиот клуб со ребалансот и со оваа исплата, значи ние достигнуваме општина Битола достигнува сума од 10 милиони денари за се со цел да непречено функционира фудбалскиот клуб. Како и секој битолченец, така и од поинаку вела дека не би сакале фудбалскиот клуб Пелистер да пропадне и Битола да остане без брендот. Меѓутоа морам да кажам дека во изминатите месец дена ние сме заложници на она што се случува во ФК Пелистер. Има, нема седница, се продава, не се продава, се продават акциите на мнозинскиот партнер, не се продават. Искрено, како советници, немаме апсолутно никакви информации во врска со сето она што се случува во ФК Пелистер. И наискрено, денес доаѓаме на седница, ке гласаме за само заради доброто на клубот, меѓутоа, ние пред се како битолчани, потоа како советници, би сакале да знаеме зошто стигнавме до ова што би рекле битолчани тереќе. Кој е виновникот за да стигне до ова дно ФК Пелистер и дали некој ќе сноси одговорност за се она што значи ФК Пелистер. Искрено немам ни информација дали ова ние денес што ќе го донесиме, ќе има колку долго ќе биде спас за Пелистер. Дали значи краткорочна некоја помош или ќе значи потоа повторно проблеми во ФК Пелистер. Од ВМРО ДПМНЕ вела дека се што е во интерес на фудбалскиот клуб Пелистер ќе поддржат, но вела дека јавноста треба да знае дека клубот се наоѓа пред колапс. Тие денеска излегува со нивни став за решавање на проблемите. Значи, ние го предлагаме следново. Откуп на акциите од страна на Општина Битола од приватниот стопанственик, станува збор за 75% на акциите. Тоа го бараме затоа што се покаже дека овој стопанственик неуспешно е раководи со фудбалскиот клуб Пелистер, обезбедување на дополнителни 6 милиони денари од страна на буџетот на Општина Битола за фудбалскиот клуб Пелистер, за кои со средства за кои што сметаме дека ќе бидат доволни за оваа прва полусезона и составување на органите на управување на акционерското друштво фудбалски клуб Пелистер да бидат составени од најдобрите стручни лица кои што во моментов Битола ги има на располагање. Значи, ова е единствениот рецепт за спас на фудбалскиот клуб Пелистер. Со денешната одлука не приближно нема да се реши проблемот, велат од опозицијата.